Со честитка за денот на ромите 8 април излегува и од Обштинската организација на СДСМ Штип. Председателот Јане Миланов истакна дека денешниот ден е посветен на ромите, а тие ги уживаат сите права, го негуваат својот јазик и ја развиваат својата култура. Како обштествена партија од СДСМ истакнаа дека ќе продолжат да градат еднакво општество за сите, вклучувајќи ги ромите повеќе во обштествениот живот. Почитувани граѓани од ромска националност, нека ви е честит меѓународниот ден на ромите. 8 април е ден посветен на историјата и културата на ромите, но и ден кога треба да се афирмира потребата од поголема поддршка за ромската популација, посебно во делот кој се соочува со социјални и економски проблеми. Овој ден го потенцира значењето на културните вредности и еманципацијата на ромската заедница. Ромите се целосно равноправни со сите наши граѓани, ги уживаат сите права, го негуваат својот јазик, ја развиваат својата култура и традиција и активно учествуваат во креирањето на успешни политики. Како одговорна партија продолжуваме заеднички да градиме општество еднакво за сите и во континуитет правиме заложби за целосно вклучување на граѓаните од ромската етничка заедница во општествените текови на современото живење. Да ги негуваме заедништвото, поддршката и разбирањето кои се темели за меѓусебна почит. Во оваа прилика Миланов истакна дека треба да се негуваат заедништвото, поддршката и разбирањето како темели за меѓусебна почит.